за лакомоста кон материјалното. Кој го љуби среброто, со сребро нема да се насити. Книга Проповедник, 5-та глава, 9-ти стих. Овој стих го разобличува бескрајното човечко стремење кон материјалното богатство. Сребролюбието не го исполнува човекот. Напротив, колку повеќе добива, толку повеќе празнина чувствува, затоа што желбата никогаш не се заситува. Богатството без мера станува идол што ја заробува душата. Свети Јован Златоуст предупредува: Богатството само по себе не е зло, туку страста и стремежот по него. Всушност, проблемот не е во материјалното. Без него, несомнено, и не можеме да живееме, туку во срцето што го става истото над сите и над сè. Следствено на тоа, човекот треба да се учи на умереност, благодарност и на задоволство од она што му е дадено. Онаму каде што има сребролюбие, има немир, а таму каде што има благодарно срце, има вистинско богатство, кое не се мери со пари, туку со мир, љубов и добрина. Кој го љуби среброто, со сребро нема да се насити. Книга Проповедник, 5-та глава, 9-ти стих.